Што се случува со Линколн, ексклузивната марка на Форд за Америка? Со години, да не кажеме со децении наназад, се однесува како мува без глава. Новитети не изостануваат, но тие по правило се задоцнети и промашени. Таков по се изгледа ќе биде и кросоверот Кросер, кој како наследник на сегашниот МКЦ во гамата на американскиот производител ќе го зазеде местото под Навигатор и Авиатор. Искрено кажано, него ништо не му фали, посебно ако се има предвид дека е направен на платформата на потполно новата Куга, која во Америка е лансирана како Ford Escape. Очекувано изгледот му е инспириран од поголемите модели, додека внатрешноста се опишува како премиум, просторна и супер тивка. Од моторите се споменуваат 2.0 и 2,3 литарски турбобензинци со 250 и 280 коњски сили, кои стандардно доаѓаат со осумстепена автоматика и преден погон. Дел од опремата, меѓу другото, ги сочинуваат конекцијата на интернет, квалитетниот аудио систем, седиштата со масажа, безжичното полнење на телефоните, како и вообичаените системи за помош на возачот. Продажбата на Кросер ќе започне наесен по цени кои ќе стартуваат од 34.000 долари па нагоре.